ново издание на Дневник на Телевизија Плюс. Останете со нас и бидете во текст со денешните случувања. Зголемен бројот на скршеници во Комановската болница. Продолжува реконструкцијата на Домот за стари лица Зафир Сајто. Пензионерите и годинава на бесплатна бања. За 10 до 15% е зголемен бројот на пациенти на хирушкото оделение во Комановската болница во текот на вчерашниот ден. Неисчистените тротоари и подледени површини се најчеста причина граѓаните се здобијат со набиеници или скршеници на екстремитетите. Слабо исчистените тротоари во градот и почетокот на школската година за 10 до 15% го зголемија бројот на пациенти на хирушкото оделение во Кумановската болница, кои бараат помош поради набиеници и скршеници на екстремитетите. Началникот на оделението за хирургија, доктор Методија Димковски, апелира граѓаните да внимаваат како се движат со оглед на заледените површини кои се најчеста причина за пат и здобивање повреди. По наши податоци од почетокот на школска година вчера, имаме така еден зголемен прилив на повредени. Ако минатата недела просечно 3-40 повреди збринувавме во нашата хирушка амбуланта, од кои десетина беа скршеници, сега имаме 43 точно за вчера, од кои пак 11 се скршеници. Истите 9 се збринати кај нас, а 2 се пратени во Скопје, значи малку, незначително 10-15% имаме повеќе повреди вчера. И ако споредиме со викендот, кој беше релативно мирен, вчера прв школски ден интензивно 10% повеќе повреди. Најчести пациенти се децата и старите лица, а утринава до 11 часот се јавиле тројца пациенти во Кумановската болница кои се здобиле со повреди. Посериозните скршеници како итни случаи се препраќаат во Скопје, а останатите се третираат од страна на кумановските лекари. Доктор Димковски упати апел граѓаните, доколку се здобиат со повреди, да не се лечат во домашни услови, туку навремено да се јават на лекар за да соодветно бидат згрижени. Екипите на јавното предпријатие Чистота и Зеленило од утринава активно се на терен и ги чистат тротоарите во централното градско подрачје, а по долго време започнаа да го кршат и ледот од градскиот плоштад. Сепак се апелира граѓаните да исчистат пред своите домови, а собствениците на дуќани да не забораваат на обврската, сами да ги исчистат тротоарите пред објектите. Во спротивно, за тоа следува парична казна од 50 евра. Полицијата од Берово поднесе кривична пријава против тројца жители на Кочани и 49-годишен мештанин на село Тромеља поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело вршење јавен превоз без поседување лиценца. Кумановецот на 25 август минатата година во 17 часот и 40 минути управувал товарно моторно возило МАН натоварено со 12,50 кубни метри дрвни сортименти со уредена документација, но не поседувал лиценца за вршење на јавен превоз. Сите пријавени биле откриени при редовна сообраќајна контрола на полициски службеници. Во топли простории со конзумирање овошје, зеленчук и чај се заштитуваат граѓаните на овие ниски температури. Комановци велат дека помнат уште по студени зими, но нагласуваат дека истите не трајале толку долго. Ниските температури може да имаат негативно влијание врз здравието на граѓаните. Затоа само заштитата е важен фактор во овој период кога мора да се внимава што се конзумира. Лекарите советуваат и во наредниот период да се почитуваат препораките, бидејќи синоптичарите предвидуваат ниски температури. Кумановци велат дека температурите одамна не биле во толков минус. Истакнуваат дека времето најчесто го поминуваат во топли простории со конзумирање овошје, зеленчук и чај. Рецепт за заштита од ниски температури скоро да нема. Али превентива чај. Чај и топла соба, нема друго. И движења. За здраве јабуки и мандулини, помаранџи, тие работи. Унутра до шпорет и тоа е тоа. Ако има потреба искачемо надвор, ако не не. Па узиму што се конзумира, све. Што смо ставиле зимницу, што има во фрижидер и тоа. Да, обавезно, чај, кафе. Супе. Па витамини, не толку, али ја пријам лекарство.
лекарствата редовно си ги прием. И добре. Па, чаеви и така, и така. Сега нормално, чаеви нормално во зимни период. Дома сме си правиме, чај са бајле, вечер. Тоа е. Граѓаните додаваат дека помнат уште по студени зими кога регионот го зафаќале снежни врнежи, но нагласуваат дека надлежните тогаш биле поажурни и навремено создавале услови за нормално движење. Ти имало многу полоши. Многу полоши. Ја кога сум бил, не на ваши години, вие сега сте во години кога сум бил, например, на 15 години, на 13 години. Овака згради имало снег. Тунели правиме и сме се служиле. На село фурније имало. Леп да се пече. Много е било полошо. Ова не е ништо. Ова само не сме агилни сами да се организираме. Еве, ја кога сум бил на ваше години, на 20 години, вие не сте многу, толку сте. На 20 години, од војска кога дојдов, акција, село, ќе се собереме 50 души, патот го чистиме. Температури имало ли вака да држи долго, многу долго, ја не паметам. Мисли, цел декември беше минус, цел јануари минус. Не е проблем снег. Снег е корисен кога падне и кога се стопи. Ово е снег е жива штета. На минус 20 све е штетно. Штетно за луѓе, за животни, за растенија, за вегетација, све. Буквално катастрофа зима. Поголеми су имал. Поголеми. Ја као дете кога сум бил, од метро, па и повеќе снег имаше. Птиците помреа од студ. Гладни. Јеровици влегуваат во соба. Ја пошла од селото. Нема што да јадат, во соба влегуваат. Лекарите препорачуваат витаминот С да биде секојдневно внесуван како превентива, антибиотиците да бидат последна алтернатива за лекување. Граѓаните, особено хронично болните, би требало редовно да ја земаат пропишаната терапија, да конзумираат топли напитоци и храна, бидејќи тие ја одржуваат температурата на телото. Треба да се избегнува физичка активност на отворено како излегување, доколку не е необходно, а собната температура би требало да изнесува од 18 до 21 степен Целзиусови. Државниот катастар информираше дека ќе предложи на новата влада да го продолжи рокот за доставување на елаборатите за легализација на дивоградбите. 10.000 вакви документи се уште не се изготвени и поднесени од страна на геодетските друштва, заклучно крајниот рок 31 декември минатата година. Владата ќе биде запознаена за ваквата состојба. Надлежните се надеваат дека ќе се даде простор овие 10.000 елаборати да можат приватните геодетски фирми да ги изработат за да бидат доставени, а 5.000 елаборати граѓаните да ги подигнат и да ги достават до општините. Од март 2011 година, кога започна процесот на легализација, заклучно со 31 декември лани, геодетските фирми примиле околу 240.000 барања за изготвување елаборати. Од нив 225.000 се изработени и се подигнати од странките. До сега се легализирани 170.000 бесправно изградени објекти. Во тек се отворените денови за комуникација со граѓаните. И годинава ќе продолжи реконструкцијата на домот за стари лица Зафир Сајто. Минатата година биле инвестирани околу 3,5 милиони денари за подобрување на условите за сместување во оваа установа, која што денеска го доби 150-тиот корисник на услугите. Околу 4 милиони денари ќе бидат инвестирани во реконструкција на домот за стари лица Зафир Сајто годинава, а што ќе биде обновено допрва ќе одлучат надлежните. Ова ќе биде продолжение на проектот за реконструкција на домот што беше започнат минатата година, која што директорот ја оценува како успешна врз основа на реализираната годишна програма. Имавме одредени инвестиции што сметам дека секоја институција или установа треба да одвои одреден процент на буџетот за одржување на објектот, а што ние тоа го правиме секоја година. А 2016 година ни беа инвестирани два предмета за реконструкција. Едниот предмет ни беше на замена на старите прозори со нови, околу 2 милиони 300 хиляди денари, и вториот предмет ни беше за монтирање на плочки, на поднови, ова, на холови, ходници и така натаму. Вредноста на договор ни беше околу 1 милион 200 хиляди денари, што сметам дека ова, значи, иде во насока на подобрување, значи, значително на подобрување на условите на, за сместување во домот.
Надлежните посочуваа дека годинава се одвоени и поголем број средства за блок дотации кои што домот ги добива од ресорното министерство. Ние функционираме со две сметки. Една сметка ние собствени приоди, едната сметка ние со блок дотации кои ни се обезбедуваат во рамките на буџетот на Министерството за труд и социјална политика. Од 2017 година имаме зголемување на блок дотации, односно буџетот што се финансираме од Министерство за труд и социјална политика, и тоа имаме околу 15 милиони и 900 илјади денари оваа година да ги реализираме. Со овој буџет мислам дека ќе влие исто така значително на подобрување на условите, односно услугите што ги нудиме како дом, така што ние веќе имаме одобрен буџет за 2017 година, останува, значи, нареден период да го реализираме успешно. Дека условите за престој во домот постојано се подобруваат, потврдуваат и корисниците на услугите. Домот за стари лица Зафир Сајто денеска го доби 150-тиот корисник. Вработените во оваа институција постојано се сведоци на раѓањето на нови пријателства, другарувања, но и љубов меѓу нив. Дали љубовта признава години? Не. Значи, љубовта е нешто кое што додека човекот живе, а надежда исто така се знае дека последна е. Кај секој човек, дали се развива тоа? Ако ви кажам нешто многу интересно, тоа соживување помеѓу корисниците, тоа не е она кое што ние го замислуваме додека сме млади. Еве сега ќе ви кажам, тоа меѓусебно дружење, тоа помагање меѓусебно. Тука се стварат некои си емоции кои што ние ќе ги речеме и ќе ги ставиме во зборот љубов. Сега во домот имаме три брачни двојки. Значи, три брачни двојки присуствуваат. Дури имаме една брачна двојка која што ја спасивме од, бидејќи беа бездомници, така да не ги донесе во соработка со Црвениот крст. Сега се тука и интересно што сега се многу опоравени. Голема улога во разубавување на секојдневието на корисниците на домот за стари лица има и соработката на оваа установа со бројни организации од градот, училишта, градинки, Црвениот крст и Сдруженијето на пензионери. Во петок истекува рокот за обнова на документација за остварување на правата од областта на социјалната заштита. Од Министерството за труд и социјална политика апелираат сите граѓани кои не ги обновиле документите тоа да го сторат во Центарот за социјална заштита и да се пријават. Со себе треба да понесат лична карта и да дадат изјава за согласност за користење на нивните лични податоци во постапката, а сите други документи ќе бидат обезбедени преку службена должност од УЈП, ПИОМ, Катастарот, Агенцијата за работување, МВР, Управа за водење матични книги, Народна банка и Агенција за финансиска подршка на земјоделството и руралниот развој. Постапката е започната на 19 декември минатата година, а досега за обнова се пријавиле околу 22.000 корисници. Во тек и обновата на документација за детските права, односно посебниот додаток за дете, детски додаток и родителски додаток за трето и четврто дете. Обновата ќе трае до 31 март годинава. Лани право на родителски додаток за трето дете остварили 23.246 корисници, а за четврто 814. За посебен додаток се потребни лични карти од двајцата или еден родител на увид во оригинал. За право на детски додаток висина на плата од работодавачот за претходна година и потврда за редовен ученик, а за родителски додаток за трето или четврто дете потврди за вакцина, потврда од суд за неодземено родителско право и доколку детето за кое е остварено правото е на школска возраст, потврда за редовен ученик. Сите корисници на пензија до 20 февруари годинава ќе можат да поднесат барање за користење на бањско-климатска рекреација или бесплатен туристички викенд во филијалите на Фондот на пензиското и инвалидското осигурување на Македонија. Министерството за труд и социјална политика за овие два проекти во буџетот за 2017 година обезбеди финансиски средства во висина од 46 милиони денари. Пензионерите кои се заинтересирани да ги искористат услугите за банско-климатска рекреација или за бесплатен туристички викенд можат до 20 февруари да поднесат барање до филијалите на Фондот за пензиско-инвалидско осигурување. Право на користење на активностите имаат корисниците на старосна, семена и инвалидска пензија и да живеат во Република Македонија. Оние кои претходните години ги искористиле поволностите, годинава немаат право да одат на бања или туристички викенд.
Активностите за банско-климатска рекреација предвидуваат 7-дневен престој во природните лекувалишта, здравствен преглед, бањска терапија за пензионерите и бесплатен превоз. Додека услугата за бесплатен туристички викенд опфаќа 2 полни пансиони во туристичките места и бесплатен превоз дотамо. Рангирањето на корисниците на пензија кои ќе ги користат услугите ќе се врши според бодови, и тоа до 50 бода ќе се добиваат во зависност од висината на пензијата, односно повеќе бодови за помала пензија. Пензионерите ќе имаат право да користат само една услуга, а може да аплицираат за двете. За двата проекта за 2017 година финансиските средства обезбедени се од буџетот на Министерството за труд и социјална политика. За банско-климатска рекреација 38 милиони денари, додека за бесплатен туристички викенд 8 милиони денари. Во изминативе 6 години повеќе од 37.000 повозрастни граѓани бесплатно биле на бања, а речиси 5.000 граѓани на туристички викенд. Просечната месечна нето исплатена плата лани во ноември изнесувала 22.380 денари и е за 1,8% повисока во споредба со тој месец од 2015 година, додека просечната бруто плата била 32.877 денари или за 1,9% повисока во однос на претходната година. Во ноември 2016 година 1,4% од вработените во Република Македонија не примиле плата. Според податоците на Државниот завод за статистика, зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата во ноември 2016 година во однос на ноември 2015 година се должи пред се на повисоката исплатена нето плата повработен во секторите рударство и вадење на камен за 10,5%, уметност, забава и рекреација за 8% и градежниство за 7,3%. Намалување на просечната месечна исплатена нето плата повработен во однос на претходниот месец е забележано во секторите објекти за сместување и сервисни дејности со храна за 5,1%, снабдување со електрична енергија, газ, парија и климатизација за 3,8% и земјоделство, шумарство и рибарство за 3,2%. Зголемувањето пак на просечната месечна исплатена бруто плата повработен во ноември 2016 година во однос на ноември 2015 година се должи на повисоката просечна месечна бруто плата повработен во секторите рударство и вадење на камен за 10,6%, градежниство 8% и уметност, забава и рекреација за 7,7%. Намалување на просечната месечна исплатена бруто плата повработен во однос на претходниот месец е забележано во секторите објекти за сместување и сервисни дејности со храна, снабдување со електрична енергија, газ, парија и климатизација од 3,9% и земјоделство, шумарство и рибарство од 3,4%. Времето денеска во Куманово беше облачно со можност за дош и северен ветер. Максималната температура изнесуваше 0 степени, а минималната минус 4. За утре метролозите најавуваат дошт и повремени врнежи од снег, а ќе дува северозападен ветер. Дневната температура ќе достигне до 0 степени, додека утринската ќе се намали до минус 10 степени Целзиусови. Со информацијата за времето го завршуваме денешното издание на Дневник на Телевизија Плюс. А вам, драги гледачи, ви благодарам за вниманието. Останете во добро расположение.